Не дај Боже тука во Австралија да треба да појдиш на заба. Ќе ти кажат колку пари кошта за да ти го направат забо, ќе сакаш сам да си го направиш. А да треба нов да ти клаи, леле мајко. Поарно да земиш коцка од маслинка да си закачиш во вилицата. Јас еднаш бев, ми рекоа дека еден заб, ако не го спасиме, ќе треба да го изваиме да клаиме нов. Го прашав докторот колку пари за нов, ми рече 800 долари. Добро, му реков, од шо е праен овај забо? Ако е 800 долари, дали ќе можам со него да си дупнам нови дупки во ремено, кога ќе ослабам од стресови? Дали ќе можам со тој новиот заб од 800 долари ореј да кршам? Ако не можам пес да удам со тој забо, гледај, спасвај го овај што го имам. Бев во чекалната и на една баба и рекоа дека треба мост да ја клат. Мосто што требаше да ја го клат во вилицата кошташе појќе од Хаба Бридж. Се ќе треба двете гуми од колата да ги извам со се бандаж и да ги продам за пломба да ми клат. Добро шо материјал користите вие заболекариве тука во Австралија. За една илјадарка можам да порачам да ми направат заб од метеороид. Не дај Боже да ти забегва забо надесно, налево, нагоре, надолу. Одма ќе ти препорачат протезите од овие новиве што се сега, Invisalign. Пластични калапи што треба да ги носиш вака, да ги кликнуваш на забите и со тек на време ти ги исправа. Знаеш колку кошта тоа чудо? Најмалце 10 крави. Испод 5000 долари не е. На еден му побараа 12.500 за да му ги испрат забите. Бате во зеде да ги исправа забите, се искриви во ноѕете. Се искриви од пешки одење од дома до на доктор. Оти требаше колата да ја продај за да плати да ги исправи забите. А вие шо клавате она навлаки порцелански шо ви личат забите како плочка бе катонка? 500 најмалце еден заб е. Платил 4500 долари за вака кога ќе се насмее првите шест заби напред да му светат и да му личат како фарој на 101. Абе газ, Стопанкин.